Младинците од Средното општинско училиште Љупчо Сантов на 30 април организираа велигденски хуманитарен турнир во мал фудбал, кој се одржа во Основното училиште Никола Карев. Турнирот е од хуманитарен карактер, а собраните финансиски средства се наменети за Андре Насевски од Пробиштип. Па немаше кој од групите, да кажеме, екипите, немаше екипи. Мислам, имиња на екипите. Бевме само деца од повеќе, од различни училишта. И така, успешно беше. Ама беше потешко сега, бидејќи ни е прв пат. Па да се надеваме дека ќе биде полесно. Денеска директорот Лазар Димитриев им ги додели заслужените добиени дипломи за успешна организација и постигнување добри резултати, со желба вакви натпревари да се организираат и во иднина. Средното општинско училиште Љупчо Сантов и јас лично сме горди што имаме ученици кои што покренуваат вакви иницијативи, а на наше огромно задоволство турнирот беше организиран одлично. Како за прв пат не би се согласил со Давид, а иако им е прв пат, беше одлично организиран, уште подобро поддржан. Ние сме среќни што имаме такви ученици, особено на вакви хуманитарни акции по повод најубавиот христијански празник и се надеваме дека традицијата започнува и дека следната година ќе можеме да ги поддржиме повторно да организираат вакви турнири. Секогаш има потреба од хуманост. На турнирот учествуваат четири екипи, а плановите за во иднина се учество да земаат ученици од соседните општини. Учествуваат четири екипи, па се надеваме дека наредната година ќе поканиме повеќе екипи од останатите општини. Со вакви активности, средношколците од гимназијата Љупчо Сантов ја покажуваат хуманоста, помагајќи им на оние на кои им е најпотребно.